почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Денеска е исклучително важен ден за нашата земја. Како влада покажавме дека навистина можеме и во вакви услови на пандемија, на сериозна здравствена криза да се организираат фер, демократски, слободни избори и пред се безбедни по здравјето и живот на граѓаните. Навистина треба се одаде признание и на Комисијата за заразни болести, на сите оние кои што ги спроведуваат изборите, Државната изборна комисија, за тоа што се воспоставија вистински протоколи кои што гарантираат безбедно гласање од аспект на здравјето на граѓаните. И во услови на оваа пандемија е многу важно денеска граѓаните да излезат масово на избори и слободно да ја изразат својата волја, да видиме врз основа на одлуката каде ќе се движи државата во наредниот период. Ова е сериозен предизвик заради тоа што во вакви сериозни времења и одговорноста на секој еден граѓанин во Северна Македонија е навистина голема, се со цел да воспоставиме институции кои што се ефикасни, институции кои што се со полн легитимитет, кои што ќе можат да носат одлуки во наредниот период за зачувувањето на здравјето, да носат одлуки кои што ќе значат подобрувањето на економската состојба во државата, односно економската криза. Јас очекувам денеска граѓаните да излезат масовно на изборите, да го потврдат патот по кој што сите ние се движевме, да избереме сигурност, јасна визија и перспектива, наспроти опасноста и враќањето на секојдневното.